Во пресрет на најтоплите летни месеци, јули и август, тетовските пожарникари со активности со цел превенција од пожари. Преку средби со градоначалниците на петте рурални општини во Тетовско и со претставници на местните заедници, детектирани се местата каде најчесто се појавуваат пожари. Дадени се насоки наменети за сите жители за поголема внимателност во летниот период. Сме имале состаноци со градоначалниците од другите рурални општини, бидејќи се знае, ние обслужуваме и уште пет рурални општини, значи, кај што у тие состаноци присуствувале и претседателите на местните заедници од сите страни. Значи, сме укажале и како ние како противпожарна единица Тетово, значи, сме ги детектирале пожарите кај што потенцијални места, кај што им ни се појавува, значи, на тие места сме им кажале дека тамо знаеме кај се појавуваат и очекувам, значи, голема соработка и од местните заедници и од руралните општини да ова лето да проаѓаме, што се рече, што реков, поблаго и да немаме многу појава на пожари. Пожарникарите подготвени за да се справат со предизвиците кои ги наметнува летниот период, со опремата која што ја имаат. Располагаат со доволен број противпожарни возила и работна сила, но недостасува дополнителна опрема, особено во случај на пожари во висококатници. Моментално располагаме со 10 противпожарни возила, кои се сите 10 во исправна состојба. Значи, у секој момент сите возила, значи, нашите цистерни и специјалните возила што ги поседуваме, се во исправна состојба. Располагаме со 67 вработени, професионални пожарникари, но имаме и волонтери, значи, доброволци, кои, ете, и тие на некој начин заедно со нас у секој пожар се присутни. Ситуацијава е ова што ја имаме, опрема за гасење на пожари донегде имаме, но дали е тоа доволно? Не е, бидејќи се знае дека обслужуваме и пет рурални општини, значи, и голем простор ние имаме. Високите температури кои што се прогнозираат за ова лето ја зголемуваат опасноста од појава на пожари. На поголема внимателност апелираат од Територијалната противпожарна единица од Тетово. И знаејќи ние каков ни е сообраќајот у нашиот град, густ, улиците се тесни за толку возила колку што ги има. Значи, додека излегуваме ние од градот, значи, ни иде многу време и апелирам до кај комбајнерите, нарочито сега за седмиот месец, за време на жетвата, и земјоделците, да имат ПП апарати, нека им биде ова и како обврска, бидејќи и законска обврска е да имат ПП апарати, за секој случај ние после да им идеме на испомош. Често пати ние апелираме до нашите граѓани да бидат внимателни, да ги контролираат електричната мрежа низ своите објекти, кај што живеат, објектите кај што вршат бизнис дејности, но и патничките моторни возила, бидејќи, ете, во крајно време имаме сега едно четири-пет запалени патнички моторни возила во движење, кај што, ете, возачите, значи, се донесуваат у опасност, но донесуваат у опасност и другите патнички моторни возила низ патот. Значи, мој апел до нашите граѓани да бидат многу, многу сериозни во оваа работа, што се однесува до заштита од пожари, бидејќи никогаш не се знае кога ќе букне пожар, дали у ПМВ, у патничко моторно возило или у незатворена просторија, па и на отворен простор. Тетовските пожарникари од почетокот на годинава досега интервенирале 219 пати. За жал, покрај направената материјална штета во пожарите, во јануари имаше и пет човечки жртви.